Добре дојдовте господине Андов во Нова. А гостин е Стојан Андов, првиот председател на Собранието на Република Македонија, една од маркантните политички фигури во Македонија. Ве молам прво коментар од пред неколку дена премиерот Груевски најави дека нема одложување на локалните избори, но нема и предвремени парламентарни избори, со што даде порака до СДСМ, до лидерот Црвенковски. Ве молам за ваш коментар. Има ли шанси некој да попушти? Добро дошол во емисијата, ви посакувам успех. Благодарам. Прашањето е тешко да се одговори. Кај нас нема доволна култура за диалог, а камоли и што е потребна и необходна култура на компромис. На Запад, барем кај англосаксонскиот свет, од кој треба да учиме, фактички диалогот е основно средство на општење, на комуникација кога се разлики, кога има големи разлики, а начин на разрешавање на тоа е компромисот. За сега се покажа кај нас дека ниту е можен диалогот, бидејќи после првата средба, после почетните искажувања прекина средбата и немаше успех, нема, фактички не се воспостави диалог. Добро, и кој е излезот, господин Андов, ако никој не попушта? Кон што ќе води таа демократија, ако на локалните оди само ВМРО? Сигурно дека е лош патот што е избран, дека не е добро една таква групација, како што е опозиционната групација, во овој случај да не иде на избори. Тоа е многу лошо. Треба ти ќе си оценат веројатно како е што е. Тоа е лошо воопшто за земјата, лошо е и за Груевски. Ако до таму дојде работа, не може да се тој оцени дека нема вина во целата таа работа. Така да недостатокот на компромисот не води кон лоши работи, кон лоши резултати и никој не може да предвиди докаде тие лоши резултати ќе не следат нас. Добро. Околу анкетната комисија. Сметате дека треба да се формира таква анкетна комисија? Па јас мислам оти треба да се формира анкетната комисија. Има многу спротивставени ставови околу тоа што се случувало на 24 декември. И има една кампања на владата дека тоа што го видовме не е тоа, туку нешто друго се случува. Снимките го целиот свет ги виде снимките што сушно се случуваше. Да, меѓутоа за да се утврди што се случувало, правна вредност да има актот на утврдување, треба да има процедура. Таа во цел свет е анкетна комисија. Кај нас анкетните комисии досега не успевале. Меѓу другото, заради тоа што тие парламентарни анкетни комисии се составени главно од членови на парламентот, кои се припадници на мнозинство. Добро. И кој е вашиот предлог, кој да биде член? Па мислам, оти треба веднаш да се седне, да седнат Груевски и Црвенковски и да се договорат, да го оценат предлогот од Брисел, дали некој од двајцата бара некоја корекција. Иначе предлогот од Брисел сега, како што некои ми објаснуват дека е добра основа може да биде да се договорат. Да. Кој е вашиот коментар на изјавата на Ивица Буцевски, поранешниот вице-премиер, тука во дебата за во на Нова, изјави дека и фашистите ги отстранувале од парламентот? Споредувајќи ги македонските опозиционери со фашисти. Па сега јас не го сум го гледал. Добро, но споредување на... Ако веќе споредуваме, треба се каже дека фашистите ги бркале другите од другите партии и претениците. Тоа е поточна квалификација. Вреди тоа што
парламентот е запален заради тоа што Хитлер имаше многу мало мнозинство, недоволно мнозинство да владее, дури имаше голема можност да биде задржувана неговото владење, да биде попречувано од опозицијата, затоа што многу противници беа од комунистичката партија, а и од социјалдемократската партија. Да. И тој така се справи што кога прво поапси многу од нив, ги изврка, значи, од парламентот и ги поапси, а потоа и парламентот го запали. А што ќе се случи со либералната партија? Дали Иван Величковски како лидер ќе го врати мандатот? Што вие го советувате? Па, ако ме праша, јас можам да го советувам. За сега не ме прашал и не го... Еве, јас ве прашувам. Што ќе го советувате? Прво не му ќе му кажам кога ќе ме праша. Дали е добро, ја ме прашам, дали е добро да се... Вопшто не е добро да оди до таму работата, да избрани од народот партеници ги враќат мандатите. Тоа е веќе знатно подлабока криза и не е тоа добро да се случи. Што ќе се случи со Стефче Акимовски, градоначалникот на Карпош или градоначалникот на Струмица, Заев? Дали е можно, како, според некои спекулации и најави, дека тие би оделе како независни кандидати на локалните избори? Мислите ли дека е тоа добар потек? Па не знам дали ќе одат како независни. Дори не верувам да ќе одат како независни кандидати. Едно што знам, ја знам ситуацијата и во Струмица и овде во Карбош, дека тие, ако одат на избори, се сигурни победници. И ќе биде голем гнев и кај граѓаните во Струмица, и кај граѓаните во Карпош, ако тие морат да избират градоначалник од некој друга листа, кај што не се овие двајца. Добро. Според нашите информации, сте имале средба со господинот Стефче Акимовски и сте барале да биде, да дојде во либералната партија и да биде лидер на партијата. Добро ли е Јакимовски, да, дали би ја кренал либералната партија? Полувистините се отлика многу популярни. Се видувам јас со Стефче Јакимовски, прво ние се знаеме многу одамна, си го имам почитувањето. Друго, јас сум почесен граѓанин на општина Карпош и тоа ми дава посебна обврска да секогаш кога има потреба или сака тој да ме виде, ја ќе идам и ќе се видиме, ќе се најдеме. Добре. Или, ако мене ми затреба нешто, да му се обратам. Добро, но дали, на најодговорниот... Да. Дали сте размислувале за таква опција? Не. Не? Не. Тој што во СДС и негова работа е тоа. Ниту сум помислил за такво нешто. На крајот на кришта, кој сум јас да кажувам кој ќе биде... Добро, вие се почесен председател на либералите. Само почесен председател. Да, имате право на став. Они таму имат органи. Што, кој е вашиот став околу најавите Бучковски дека ќе формира партија, може би нема да биде начело, но секако ќе биде инволвиран. Дали тука го гледате третиот пат или би направил сериозна штета, потрес на СДСМ? Па не знам кога он за овие избори не може ништо да направи, досна му е. А после... кога ќе ги види резултатите и кој одел, кој не одел на избори, како, кои се резултатите, сам ќе поразмисли и тоа верувам ќе избере опцијата. И затоа мојот коментар ќе го оставам до тогаш кога тој ќе може да види и да размислува врз основа на факти. Сега да праве партија нема време. Нема време судот да ја регистрира и добро, да одобри избори. Добро, но ако имаше време, сметате ли дека ќе добиеше? Не, сега тоа е, јас никогаш не се впуштам во спекулација. Тој нема време сега. И добро. Сега, ако ја праве сега партијата, тоа ќе биде лошо толкувано од сите дека праве партија за да му посмета на оние кои се регистрирани веќе, да, кои ќе одат или не одат на избори, ама легално одлучуваат за тоа. Но е можно, сметате дека е моќна политичка фигура која би ги затресла редовите во СДСМ? Овако да ви кажам, јас Бучковски го ценам како личност, го ценам и како политичар. Мислам од и тој за време на својот мандат како председател има најголема заслуга што Македонија го доби кандидатскиот статус, заедно со Шекеринска.
Така да... Во тоа време беше Илинка Митрева. Илинка Митрева, да, ама она целата дипломатија ја покриваше и тука се разбери. Ова се случуваше во нејниот ресор и не сакам и неа да ја испуштам, да. Но овие 20-та беа централни фигури и тие ја изведува целата битка. И имав еден печаток како е јако, не бев на негова страна во изборите 2006 година, ако тој победеше дека ние ќе бевме... Во преговори со Унијата? Уште 2008 година, да. Во НАТО и преговори. Да, да, да. Кој вашиот коментар за вчерашното... Ние новинарите вчера се подпишувавме, односно се извинувавме до премиерот Груевски, до председателот на Собранието Велјановски, и дојде експресна реакција од ВМРО дека СДСМ стои за тоа, дека е најдобро да се новинарите да формираат политичка партија. Па, моето мислење е дека вие успешно применивте политичка иронија во која им кажавте на луѓето од власта во каква позицијата сте, дека стално можете да бидете гонети во овие услови и сега да бидете казнети. Мислам оти тоа е доста цивилизиран постапок, постапката ви шоа направите и тука јас и ви поддржувам. Што се однесува да, до реакцијата, тоа беше, мислам, на ВМРО да помене, на партијата. Да. Мислам оти не требаше партијата да реагира туку на тие што се однесува на власта. Партијата сама не е власт кај нас. Ама што он веќе реагира, морам да ви кажам дека таа реагира во име на власта, а таквите реакции на власта непосредно или преку посредник се во светот се квалификуваат како притисок врз медиумите. И се направија уште некое место да падне Македонија со таквите изливи на она листата. Добро. На Репортери без граници. Како ја гледате Македонија во времето на председателствување на Ириска на Европската Унија? Може ли да очекуваме сериозен прогрес? Вчера, фактички, амбасадорот на Ириска ја представи платформата по која тие ќе работат, додека нивната земја е председател на Унијата во овие 6 месеци. Мислам оти многу аргументирано збореше и збореше со симпатии кон нашата земја. Мислам дека на тоа има влијани и поранешниот амбасадор Фуере овде, кој е ирец, иако е у пензија. Најнападнуван амбасадор во Македонија, да. Во модерната историја. И морам да кажам, следејќи расправата вчера, ме изненади текот на расправата, кога поранешниот министер за надворешни работи ја оптовари расправата Антонио Милошовски со остер напад против опозицијата и против водачот на опозицијата, една личност, вика тој, сите знаат која е таа личност. Мислам дека на тој начин, со таквите настапи, само се продлабочува јазот во нашиот политички амбиент кој ги имаме овде. Но и изолираноста од меѓународната заедница. Ама и се потврдува ставот и оценката дека владеечката структура не е спремна за диалог и за компромис, туку сака со диктати да ги решава работите. Она што особено жалам вчера, што не беа присутни заради оваа генерална политика наша на таа средба Шекиринска и Игор Ивановски. Игор Ивановски многу успешно ја представи состојбата и ги изложи фактите во парламентарната асамблеја во Советот на Европа. Советот на Европа. Да, да.
ако можеше таму да збори, и то збореше како пратеник, можеше и овде да збори, исто така како пратеник, и тоа не значи дека утре пратениците ќе се вратат во собраниската сала. Да. Ама се пропушти двајцата... Шанса, да. Шекеринска, која, по моје мислење, најдобро ја познава целата проблематика околу евроинтеграциите во земјата, и Игор Ивановски можеа да ја комплетират сликата и за тоа што се случи на 24 декември, и за можните излези, и за тоа дали оваа земја има култура на диалог и дали има култура на правење компромиси и дали е способна сама да ги решава проблемите со кои се соочува, или е необходна помош и во која форма од Европската Унија, да, со која да, заедно работиме на интеграциите наши, и од ЕСАД, со која има стратешки договор за соработка. Добро, и господин Андов, ве молам вашиот коментар за најавите дека има некакви идеи и оптимизмот на Нимиц за подоцна, воопшто да веќе да нема информации за некаков прогрес околу решение за името, а времето очукува, нели јуни беше рокот кој даден да се дојде до некакви заклучоци за решение. Кај да се има многу пишување и зборување за тоа што ќе се случи до јуни во врска со името, факти се следните. Нимиц кажа дека кристално јасни му се позициите на двете страни, искристализирани се. Рече дека во овој момент тој нема предлог и дека до крајот на мај ќе даде, на арт ќе даде предлог. Грузински тоа го потврди затоа што рече на маса немам ништо. А кога ќе има на маса, ќе оцени дали треба да оди на референдум. На референдум. Да. Премиерот Груевски постојано се оградува дека предлогот оди на референдум. Но тој мора да биде прифатлив и за ВМРО, за премиерот Груевски. Па, на референдум може да го испрати собранието по предлог на владата. Собранието одлучува за организирање на распишување на референдум. Абсолютно. А тоа одлучува ако владата му предложи или 150 000 пратеници му предложат, и така може да се случи, или, ама и у тој случај, мислење на владата мора да има, така да без владино мислење, директно владин предлог, не може да се распише референдум. Да, и тој предлог не може да иде како предлог на Нимиц, затоа што Нимиц е странски државјани, да. Тој не може да му предлага на собранието предлози да му дава, да. Имаме ние устав, по уставот и на густуват работите. И сега што викаше, што викав, што ме прашавте дали ќе има предвремени парламентарни избори или нема да има. Очигледна е ситуацијата дека нема да има предвремени парламентарни избори, затоа што двајцата партнери што ја сочинуваат владата, владиното мнозинство, се одлучени да нема. Еве да речеме Груевски утре му текне и се согласува и не се враќа. Ако не го признава во кои, што ќе прават тие, што ќе, како ќе постапат, кои ќе одлучува во земјата, ако Груевски му текне и се пишман и ќе каже, еве, ќе го спуштиме парламентот, нека има предвремени избори. А при тоа Ахмети е против. И тој нема 62 гласа, не може да го распуши собранието. Тогаш опозицијата ќе појде и тој парламент ќе важи, а тој истиот. Да, да. Кој, да. Така да не треба да си поставува стапици опозицијата, од кој тешко после може да се извлече. Треба да се промислуваат работите добро. Добро, јас ви благодарам што бевте гостин на Нова.